Nema da se fokusira na tije работи кои што ние ги работевме во текот на тие работилници, ќе се фокусира на нешто друго, на основите. Што е медиумска писменост? Јас со нив секогаш почнувам со еден факт, со едно истражување, дека во 2017 година покажува дека европјанин, еден просечен европјанин, поминува повеќе од 10 часа во комуникација со некак со медиуми, слушајќи музика на YouTube, гледајќи телевизија, читајќи книги, списања, вестници, гледајќи билборди, билбордите се известен медиум или гледајќи на Facebook, скролајќи на Instagram и така натаму. И затоа повеќе од било кога денеска е многу важно да научиме како функционираат медиумите, како функционира таа комуникација меѓу испраќачот на пораката, меѓу примачот на пораката, која што да речеме во минатот пред 20 години беше еднонасочна, со традиционалните медиуми ние можевме само да примаме постојано пораки, но не добивавме можност активно да се вклучиме во тој процес. Новите медиуми, што е позитивно, донесоа една можност да ние бидеме активни чинители, постојано да бидеме во повеќе насочна врска и да комуницираме, да вратиме назад порака кога ќе добиеме било каква порака. Тоа е позитивната страна, ама постојат и многу негативни страни, а една од негативните страни е што одеднаш сите добија можност да бидат медиум, ама и сите одеднаш добија можност да бидат доктори, да бидат правници, да бидат новинари, сите знаат се. И многу од нив добија можност преку медиумите и самите како медиум да ја манипулираат јавноста, да лиферуваат лажни информации, лажни медиумски содржини. Медиумската писменост, писменоста персе, писменоста е способноста да се чита и пишува. И затоа многу едноставно медиумската писменост е начинот, способноста да правилно ги читаме и разбираме медиумите и правилно да пишуваме или и ние да се обраќаме како медиум. Целата дефиниција која што е мощна важна и на неа се базира целата моја презентација понатаму е дека медиумската писменост е способност да се пристапи, значи да се има пристап до медиумска содржина, да се научи, да се знае како таа да се анализира, потоа како да се евалуира или проценува и на крајот да се создава таа медиумска содржина. Ние правиме разлика меѓу анализата и проценката. Анализата, ние ги анализираме медиумските содржини, да видиме кој ги испраќа, зошто се испратени, дали се вистинити, лажни и така натаму, додека во проценката ги евалуираме, го евалуираме квалитетот на медиумската содржина, каков е квалитетот на тој производ. На крајот, што правиме со сите тие информации кои ги добиваме од медиумите, како делуваме, зашто ги користиме. Со студентите работев повеќе на проценката, на евалуацијата, тука ќе работиме малку повеќе на анализата. Овој вебинар е интерактивен, иако нема да добијам можност многу да малку со осеќам се чувствувам чудно да се гледам самиот и да зборувам, и немам пред себе публика, не можам да ја видам нивната реакција. Меѓутоа, еве вие ќе добиете можност да овој вебинар помине интерактивно преку видеа, преку мали квизови и прашања, па може и во чат долу да ми пишувате што мислите, кои се вашите одговори и така натаму. Почнуваме најпрвин со пристапот. За да вие сега мене ме гледате, треба да имате компјутер или таблет или паметен телефон, треба да имате и доволно брз
интернет, за да може да, да ме следите. И тоа некако нас веќе ни се чини нормално, ние, како што кажав, ние поминуваме толку време во контакт со медиуми, толку време на интернет, што тоа некако го чувствуваме како дадено, како некоја придобивка која што е многу нормална. Меѓутоа не е така на секаде. Постојат општества, постојат луѓе кои што немаат исти пристап, да речеме, како нас. Ја да почнеме, на пример, со земји со најмала интернет пенетрација. Имаме Еритреја, има повеќе од помалку од 1% интернет пенетрација во светски рамки, тоа е рекордот, и Еритреја со диктаторскиот систем дури во некои моменти ја надминува и Северна Кореја, и дури во бројот на мобилни телефони, има најмал број на мобилни телефони во светот. Тоа следи Источен Тимор со 1%, и ве ги гледате земите, Мијанмар, Бурунди, Сиера Леоне, 8 од 10, први на листата, се од Африка. Интересен сайт, тука интересна веб страница, се вика Internet Life Stats. Кога ќе одите на оваа веб страница, може да видите колку луѓе во светот во моментот има пристап до интернет. Бројката има бројач таму. Бројката која ја проверив пред да почне овој вебинар беше околу 4 милиарди и 70, изгледа огромно, но сепак тоа значи дека 60% во светски рамки, 60% од луѓето на земјината топка немаат пристап до интернет. Само 40% имаат. Во 2016 година Обединетите нации донесоа резолуција со која интернетот, пристапот до интернет се смета за човеково право. За жал, не беше оваа резолуција глобално прифатена од сите, поддржана од сите. Неколку земји, меѓу кои Кина и Русија, не гласа за оваа резолуција, но сепак фактот дека интернетот се смета за човеково право, пристапот до интернет, дека интернет треба да биде отворен, дека интернетот треба да биде достапен на сите, е една од заложбите на Обединетите нации. И сфаќаме дека уште од најмала возраст не сите луѓе имаат исти шанси, исти основи. Децата кои што се во постојано, кои што дигитално се опизменуваат, знаат да користат компјутери, интернет, дигитална содржина, уште од најмала возраст, имаат предност од оние кои што, да речеме, немаат интернет конекција дома. И дигиталната писменост, дигиталното опизменување ќе стане за во годините кога нашите деца, да речеме, ќе бидат работоспособни, ќе бараат работа, дигиталната писменост ќе биде вештина која што ќе биде неодминлива, ќе биде сериозна вештина во нивните биографии. 9 од 10 професии кои што тие ќе ги работат се уште не постојат и ќе бидат поврзани со интернетот и со дигиталните вештини. И затоа е важно, дигиталното опизменување е дел од медиумската писменост, медиумската писменост е како база, основа за опизменувањето во сите други гранки или сфери. Сега одам на втората компонента од мојата дефиниција. Рековме дека медиумската писменост е способноста да се има пристап до медиумска содржина, да се знае да се анализира таа медиумска содржина. Јас малку работев на анализа овие денови со студентите со вас, затоа сега повеќе ќе се задржиме на анализата. Рене Хопс е основач на Media Education Lab.
сколар, не знам како е македонскиот термин за сколар, што е важно тука, таа ги поставува основните прашања што еден медиумски писмен човек треба да знае кога анализира некоја медиумска содржина. Најпрви, најважно, кој ја создал пораката и зошто таа порака е испратена. Сето ова се базира на концептот дека медиумите се конструкт, медиумите се креација, тие се создадени, како медиумската содржина, се создадени од некого поради нешто. Секој кој што испраќа некаква порака, испраќа идеи или влијание преку медиумите, има некаква намера. И ние, како медиумски писмени луѓе, мора во секој момент да бидеме свесни кој ја создава или испраќа таа порака и зошто го прави тоа. Дали таа медиумска порака е мислење или е професионална вест или информација, дали е тоа рекламна содржина, пропаганда, одговорот на ова прашање ќе ни даде одговор и на тоа што гледаме и зошто го гледаме тоа. Кои техники, тоа што ја испраќа пораката, ги потребува да го привлече нашето внимание. Како што кажав, имав работилница со пензионери и кога го зборував на ова, една господја ми вели, дали сте приметили дека секогаш кога ќе завршат вестите или серијата, ќе почнат рекламите, рекламите се секогаш погласни на секоја телевизија, се погласни од другата содржина. Ако тоа е така, може би да е така, тоа е една техника да се привлече вниманието, но нормално ние многу често се исклучуваме во момент на реклами. И тоа може би да биде една техника, колку е чесна од страна на телевизиите, не знам. Меѓутоа, нема да зборувам многу околу техниките, затоа што понатаму ќе гледаме едно видео и ќе се обидеме. Тука ќе биде поинтересно да ги анализираме техниките. Гледишта и вредности кои ги представува пораката. Медиумската порака со себе носи некакви гледишта, некакви тези, некакви вредности, позитивни или негативни. Да кажам дека ова моја медиумска порака која испраќам, се надевам дека има позитивни вредности. Моите гледишта е дека медиумската писменост е важна и дека треба да користиме секоја можност медиумски да се описменуваме. Четвртото е дека различни луѓе различно тоа толкуваат оваа порака и секоја порака. Работам многу, секогаш ја поставувам тезата на Стюарт Хол за кодирање и декодирање на медиумска содржина. Стюарт Хол беше британски научник кој што во 70-те години ја постави тезата на кодирање и декодирање. Според него, се во јазикот е кодирано. И според него, испраќачот кога ја кодира пораката, се надева дека тој што ќе ја прими, ќе ја декодира на начин на кој што тој сакал и предвидел, кој е малку комплицирано, но факт е дека ние различно ги толкуваме работите, од наједноставните па до најсложените. Некогаш и кога гледаме вести, и кога имаме некаква медиумска содржина пред нас, и пристапуваме со однапред некакви вредности, судови, со однапред, имајќи однапред предрасуди и за говорникот, за медиумот, за новинарот и така натаму. И на крајот ќе зборуваме што е пропуштено во пораката или треба да зборуваме кога анализираме медиумска содржина. Што е пропуштено во една порака? Во еден извештај околу вработувањата оваа година на владата, да речеме, може да звучи да не пишува и колку луѓе изгубиле работа, давајќи фокус на оние кои што биле вработени и како се решава ова прашање. Еве да не зборувам многу, ќе гледаме едно видео, сега ќе го пуштам, ова е реклама. А потоа ќе се обидеме да анализираме
не знам како вие, може би ќе ми коментирате тука, а може би само јас, па вие ќе се сложувате од пред компјутерот. Е, реклама. Сега да овој сега ми пушти реклами на сред вебинар. Много ја сакам јас оваа реклама, затоа што ми е многу интересна. Имаме технички проблем. Чека да видиме како. Не знам дали го успеавте да го изгледате видеото. Реклама. Окей, се надевам дека да. А, окей, добро, супер, фала за фидбек, некој ја изгледа, окей. Ова е реклама која што не е многу, не беше многу пуштана, не беше многу експлоатирана, ама, ке, сватјате дека чини многу,
за да се направи. И да почнем, еве, јас тука ми се повторно прашањата. И да почнем со првото. Кој ја создал пораката и зошто е прадена? Во овој случај е многу едноставно. Создавачот или тој што ја нарачал пораката, оваа рекламна порака, е Пепси и зошто ја испраќа, се разбира да рекламира својот производ Пепси, да зголеми продажбата и така натаму. Значи, сите сме свесни дека е ова една рекламна порака, една пропагандна порака. Иако они се обиделе да не изгледа баш така, изгледа баш како видеоспотна песна, ги употребуваат тие техники, кои се главните техники, секогаш кога работиме, ова се одговорите на учесниците на обуките. Најпрвин користат познати личности, многу познати личности, селебрити, значи, три пејачки, Бионсе, Бритни Спирс и Пинк, Енрике Иглесиас, беше машкото, дури и Брајан Меј е таму во публиката, кој го забележи, Брајан Меј од Квин, користат многу позната песна, како техника, која што создава еуфорија, адреналин, ветерано играње и ми дава впечаток дека ова не е реклама, туку дека е песна. Нема да идеме многу во техниките, ама сакам да споменам уште две. Која беше приказната? Тие се три жени кои што треба да се борат меѓу себе, да се борат за маж. И што прават тие? Наместо да се борат, ги фрлаат оружјата и го победуваат мажот, нели, girl power, тоа е една гледиште, една вредност која е представена преку пораката на силата на жената, дека жените обединети, дека можат да го победат мажот во овој случај. На тој начин е пренесена пораката, зошто? Затоа што нив сериозна целна група им се жените. За машката популација или за другата целна група како мажи, имаме разголени тела, убави жени, насекаде, во бикини и така натаму. Тоа е уште една техника која што многу се употребувала во пропаганда, во маркетинг индустријата, полуголи жени, секоја втора реклама. Во последно време фокусот е ставен на познати личности, особено спортисти, фудбалери, не спортисти. Секоја втора, трета реклама која што ја гледаме е со познати фудбалери, со Кристијано Роналдо, со Погба, со сите се бричат, ставаат дезодоранси, парфеми, играат кошарка во кујна, Беко има реклама, Туркиш Ерлајнс, значи постојано фудбалери на сите реклами, тоа е интересна техника. Значи, спомнавме неколку, има уште доста техники кои што се употребени, рекламата трае многу, многу пари чини. Спомнавме кои гледишта и вредности, некои гледиштата и вредности. И секогаш кога работам со публика, различни учесници на обуката или на работувницата, различно ќе го протолкуваат ова или ќе видат различни работи. Некој ќе примети едно, некој ќе примети друго. Меѓутоа, во генерално се сложуваме во првиот концепт, која создава пораката и зошто? Што е намерата на оваа порака? И што е пропуштено во оваа порака? Ако анализираме пораката, тие на крајот пијат Пепси, колку тоа вкусно и супер. Да речеме дека во пораката нема колку шеќер содржи една лименка на Пепси. Се разбира дека нема да остава во пораката, затоа што не им оди во прилог. Ама замислете, за пример, има реклама во која што ќе рече Пепси воопшто не е здраво или има три лажички шеќер во секоја конзерва. Значи, треба да бидеме свесни дека
работи се пропуштаат намерно во медиумските пораки, затоа што тие не имаат во прилог на тој што ја испраќа пораката. Се надевам да беше интересно видеото. Тоа е, значи, анализа на тој начин. Најдобро ќе анализираме тоа што го гледаме, читаме, слушаме и така натаму. И сега одиме на третата компонента од медиумската писменост, а тоа е проценката. И во оваа недела против лажните вести, најмногу зборувавме за евалуација или проценка. Кој е квалитетот на медиумската содржина во примаме? Дали е вистинска вест, професионално изработена вест, дали е лага, дали е манипулација, дали е пропаганда и така натаму. Уште, можеме да почнеме со фотографии и со едно видео. Се надевам сите гледате фотографијата. Ова е фотографија од еден поранешен американски председател, Джордж Буш. Во медиумите доста беше користен по неговите гафови понекогаш и една фотографија која што беше објавена на секаде, споделувана на секаде, во училиште, каде што присутствува на некаква манифестација, тој ја држи книгата наопаку и сега не знам. Можете да ми напишете во чат што мислите, дали е вистинска или лажна оваа фотографија. Оваа игра мене, мислам дека ми е најзабавна на сите работилници. Еве во чат напишете дали мислите дека е лажна или е вистинска фотографија. Ева, гледам, сите ми изнапишавте дали е лажна или вистинска. Добро. Момент, да. Ајде, Теодора, вика дека е вистинска. Да. Да, Теодора Бочкова мисли дека е вистинска. И така беше пласирана, дури по сериозни веб страници, беше продавана како вистинска, смешна, сатирична, го подкрепуваше фактот дека Джордж Буш прави многу гафови, е познат по своите гафови, но всушност не е вистинска. Ја дознав пред некој време дека фотографијата не е вистинска, е фотошопирана. И ако приметите, еве ако ја завртите неговата книга, ќе видите дека е на погрешен начин фотошопирана. Задната страница, задната корица, ако ја превртите, ќе видите дека не е адекватна на споредете ја со книгата што држите во очето, ќе видите дека не е адекватно, него превртена е, посебно се превртени едната страница, едната корица и другата корица од неговата книга. И гледате, сме живееле во заблуда толку години, верувајќи дека и ова е дел од неговите гафови. Еве, имам уште еден тест за вас. Ова е една од најпознатите фотографии, светски фотографии. Нема да го погодам вистинското име, мислам дека е работници на кровна зграда, така, или ручек на кровна зграда, ручек на кровна зграда, така е преводот. Направена во 30-тите години, многу е позната, дури некои по дома си имаме од постер направена слики. Дали е вистинска или лажна? Што мислите? Во чат ќе напишете дали е вистинска или лажна? Браво, Теодора, ми е најактивна на лажна. Добро.
Josipa, Znači, fotografijata je, od aspektna fotografija je istinska. Znači, ne ni photoshopirana, ni napravena, a me što vi kada amerikancite je staged. Znači, odnapred setirana. To je bila fotosesija vo reklamna kampanja, gi reklamirale oblak odirite za živenje. И има повеќе фотографии вакви, на друга играат фудбал, на трета седат и ручат на друго место. И значи е сетирана и тоа фотоновинарството се смета за манипулација кога нешто е однапред сетирано, целата сцена е сетирана. Уште една фотографија, не, имам у ствари едно видео, може да го погледнеме, и ова е едно од најпознатите вирални видеа, 70 милиони прегледи, да го видиме, кратко е. Се надевам дека го гледате. Видеото се вика. Добро. Видеото се вика, не знам точно како се вика, ама во превод беше некако дека за малку удрена од молња, од лайтнинг, како што кажав, вирално видео со над 70 милиони прегледи на YouTube, подоцна е констатирано, докажано дека всушност е дел од кампања за некоја видео игра воопшто е. Сега тоа е наместено, направено, изрежирано, измонтирано. Да, како што вика Теодора, не е едноставно. Јас сега се обидам да најдам нови примери, но и со учесниците на моите работилници обично играме. Тоа е дел од квизот, па делам и чоколадни банани, сега не можам виртуелни чоколадни банани, немам начин да ги споделувам за тие што ќе... Не е лесно, во тоа е поентата на целата оваа вежба, да сватиме дека не е лесно да процениме што е вистина, а што лага, што е манипулација. И тоа ние никогаш го правиме врз база на сопственото искуство, нашите размислувања, тоа што го знаеме, нашите познавања. Многу често, затоа што тие кои што ги создаваат тие медиумски содржини, тие се свесни за тоа како функционира нашиот мозок, како функционираме ние како луѓе, и намерно ги прават на начин на кој што ние би поверувале дека таа ситуација како ситуација е можна. И многу често доаѓа до забуна, затоа што ние велиме дека тоа е можно. Во таква ситуација, такво нешто е можно. Е можно, но не се случило во тој момент. И затоа постојат алатки со кои ние ќе успееме, да речам, да полесно да ги проверуваме медиумските пораки или медиумските содржини. Прво е, ова се моите совети, прво е да го проверите медиумот. Значи, секогаш проверувајте го медиумот, колку е релевантен, што предходно објавувал, какви текстови предходно објавувал. Видете го насловот, сега зборуваме за текстови. Видете го насловот дали е неутрален. Имате наслови со големи букви, со изличници, со прашалници,
шокантно, ексклузивно и така натаму, тоа е веќе знак за тревога, кога насловот е нападен, не е неутрален, даве собствено мислење, патриоти, предавници, погледнете, тоа е веќе знак за аларм дека е нешто сомнително. Видете кој е автор, многу текстови, особено кај нас, не можете да го видите авторот, не знаете кој е авторот. Многу често гледате само иницијали. Значи, авторот самиот не е горд на својот производ. Јас се што сум направил во животот, сум горд на се што сум произвел и за се стојам со моето име и презиме. Доколку нема автор, и тоа е знак за аларм. Доколку има, можете да го проверите на Google, да видите што пишувал, какви текстови, какви информации и така натаму. Проверете ги изворите, кои се изворите на информацијата, дали има официјални извори, колку извори и така натаму. И петото, дали сликите, фотографиите се вистински. Како проверуваме дали една фотографија е вистинска? Сега постои можност, ако еве го примерот, го покажувам тука, одите на фотографијата. А се надевам сега се дека е се ок, се надевам дека нема да цицка. По-добра мрежа избрахме се. Е, супер. Е, ок. Значи, еве ќе се вратам. Начин на кој што ги проверуваме фотографиите. Одиме на десен клик на фотографијата, Search Google for Image и тоа ќе ни даде каде таа фотографија на други места била објавена, кога првпат била објавена, така натаму. На тој начин многу полесно ќе успееме да утврдиме веродостојноста на фотографијата. И последното беше да споредиме што другите пишувале за тоа. Споредете други медиуми, не бидете мртливи, не се подпирајте само на еден медиум, доколку нешто ви е сомнително, видете, проверете ги другите медиуми што пишувале на таа тема. Сега ќе гледаме едно видео. Видеото е снимено од Македонскиот институт за медиуми, за една клична кампања за лажни вести, мене е многу забавно и интересно. Еве го, не продолжувам. Okay.
Aj sleda video za sem nema, da može da odi cijela. Dobro, ok. Zato što smenihme mreža i se... Dobro. Dobro, ќе се лоадира видеото, па ќе го пуштиме после. Да, ќе го причекаме малце, супер. Океј, значи тоа се моите совети, тоа се советите едноставни, меѓутоа многу ретко ги практикуваме, ама ќе можат да ви дадат помош во проценката на квалитетот на медиумската содржина. Четвртиот сегмент. Не мора видеото кој. Четвртиот сегмент од медиумската писменост е создавање. Значи, медиумски писмен човек треба да знае да создава медиумска содржина. И тоа, како што кажав, од најмала возраст децата треба да учат начини на кои што да создаваат едноставни видеа, фотографија и така натаму, софтверски програми во кои што софтвер во кој што ќе научат како да ги монтираат тие видеа и така натаму. Создавањето на медиумската содржина е дел од едно од дел од медиумското описменување. Сега ќе ви покажам два сајта, три всушност, корисни кои што би можеле да ви да ви помогнат. Првиот се вика animoto.com. Треба да се регистрирате и тој ви дава можност со фотографии, со снимени кратки да се составите ваше видео и сами да си го монтирате, едитирате. Има веќе изградени темплети, каде што пишувате реченици, цели наслови и така натаму. Многу интересна, многу корисна алатка и многу едноставна алатка. animoto.com мојот избор и freepik.com за фотографии го одбирам од сите, затоа што сите фотографии се бесплатни, може да ги користите без да проверувате и може и се наоѓаат многу многу интересни фотографии. Дали Media Literacy, ете имате интересни, бесплатни фотографии кои што може да ги користите. Вратам на ова, се надевам што ја функционира презентацијата. И третиот, следва веб страница е Create Kahoot. Kahoot е еден вид на квиз, тоа е многу корисно за оние што се бават со едукација, особено помали категори. Тука има веќе подготвени квизови на сите можни теми, а може и самите да се составите квиз. Исто многу интересен сайт, интересна алатка. Но кога сме кај создавањето, мора да бидеме свесни дека кога ние создаваме детска содржина, а создаваме постојано, дека сносиме одговорност. Можноста да бидеме создавач на медиумски пораки доаѓа со одговорноста. И одговорноста значи дека не можеме да споделуваме работи кои што не сме ги провериле или работи кои што знаеме дека се лажни и така натаму. Еден статус на Facebook, една слика на Instagram, сепак имаме одговорност кон оние што не читаат, оние што не следат, нашите followers, во Facebook речник, јас носиме одговорноста. Јас нема тука да давам примери, и за со студентите работиме на такви примери, на примери каде што
javni личности во брзање, во сакањето да потврдат некакви свои тези и ставови, многу често споделуваат и лажни информации, лажни фотографии и така натаму. И последното нешто е делување. Што правиме со сите тие информации кои што ние ги добиваме, ги акумулираме од постојаната комуникација со медиуми. 10 часа дневно поминуваме со медиуми. Што правиме со тоа? Дали ги користиме на вистински, на прав начин? Дали, кога гледаме кампањи, изборни кампањи, кога ги видиме сите учесници на кампањата или сите кандидати на градоначалници, тоа ни помага да направиме подобар избор како гласач и така натаму. И тоа е важен аспект од медиумската писменост, на кој начин ние ги користиме медиумските пораки, медиумските содржини. Еве уште еден краен, како се вика тоа, постер со неколку совети. Некој од нив ги кажав, некој од нив ќе ги повторам, некој од нив за прв пат. Читајте и по надпровод. Многу важен совет. Што правиме секое утро? Стануваме со Вале, отвараме Facebook, читаме наслови. Кој избегал, кој се вратил, кој излажал, кој не. Немаме време да ги прочитаме текстовите. Насловите многу често, воопшто или многу често, не се релевантни со текстот. Кажав, треба да се провери авторот, дали текстот манипулира со нашите емоции, особено во насловот. Дали манипулира со нашите чувства, повикувајќи на патриотизам, обвинувајќи за предавство и така натаму. За која публика е намената пораката? Рековме веќе дека фотографиите, кога постои начин да се проверуваат, проверете по датумот. Во последно време многу комични ситуации, информации, вести, изјави дадени пред 3, 4, 5 години во друг контекст, објавени денеска и на сериозни веб страници и кај сериозни медиуми. Размисли пред да поделиш, многу важно. Доаѓам до крај на мојата презентација. Сите информации кои што беа дел од оваа недела против лажни вести, може да ги најдете на веб страницата на stopdezinformacii.mk, на Facebook, исто така stopdezinformacii. Ако ви интересира што ние правевме, ако сакате да ги погледнете видеата, има интересни видеа со Newsman и со Мовка, кој што дава многу корисни совети за тоа како подобро да ги процениме медиумските содржини. Јас ви благодарам ако може да се напомни видеото, а веќе еве краја, еве ќе го пуштам, па може да го видиме цело. Thank you.
Dobro, to vam piše pod sljednoto video, se nadam vam se dopadna, ovakve videa ke najdete i na web stranicada i na Facebook, na branките на неделата против влажни вести. Ви благодарам на сите што одвоивте време да ме овој еден час точно да ме слушате и да да се информирате за тоа што значи да се биде медиумски писмен и зошто е тоа важно. Ако нема прашања или ако имате некакви прашања, поставете слободно, ако не, уште еднаш ви благодарам и се надевам дека ќе се дружиме и во други, ќе имаме други можности да се дружиме и да зборуваме за медиумската писменост. Јосипа ми пишува порака, да имам дали само прашање. Аха, оке. Ви благодарам и вас. Ова е мој прв вебинар, затоа сум во бела кошула, затоа сум и возбуден. Се надевам дека ќе има други вебинари на други теми, ќе зборуваме на за многу работи, затоа што повторно ќе кажам, ова е мощна важна тема и треба да зборуваме за ова, треба да учиме, треба од најмала возраст ова тема, медиумската писменост, да биде дел од курикулумот, од наставната програма. Поздрав на сите вас, ви благодарам многу пријатно.